Добро вечер, вести во 18. Ова се главните настани денеска. Жалбите одбиени. Чавков, Јовановски, Дурловски и Илиевски остануваат во притвор. Обвинителството ќе истрашува дали депонијата Дрисла загадува. Про и контра ставови за законот за јазиците. Дали Иванов ќе стави вето? Треба македонски да се зборува. Во јазичност во Република Македонија. Тоа е добро. Проветрување во палатата Христо Татарчев. Мицковски избира нов тим. Дали Нова, Горна и Северна Македонија се прифатливи за нас? Тони Десковски, гостин во вестите. Тевдовски, за новата Евробврзница. Нема да трошиме за споменици и жални врби. Ке покриваме буџетски дефицит. Освен фискална и потврда дека платиле со платежната картичка, дали пратениците ке гласат за кратење на патните трошоци. Скопје и Атина на 17 во Њујорк очекуваат нов предлог од медиаторот Нимиц. Министрите Димитров и Кодзијас вчера повторија дека е реално да се очекува решение на спорот. Освен директните разговори меѓу двајцата министри во наредниот период, не се исклучува и средба меѓу премиерите Заев и Ципрас. Во јавноста веќе се отворија повеќе дилеми. Дали предлозите Нова, Горна или Северна Македонија се прифатливи за нас? Деталите за ова од Гоце Михајловски, Гоце повели. Добро вечер, Тања. Како што кажа, со големо нетрпение се очекува наредната рунда од преговорите која е закажана за 5 дена во Њујорк. Велам со големо нетрпение, бидејќи таа доаѓа во атмосфера на голем оптимизам, можеби најголем во овие 25 години, и двете влади, владата во Скопје и владата во Атина, од Нимиц очекуваат конкретен предлог во среда на маса или барем рамка која ќе овозможи суштински да почнат преговори како што досега сме ги немале. Ова средба е специфична и по тоа што во низината подготовка учествува и директно министрите за надворешни работи Димитров и Коцијас, кои вчера имаа средба во Солун, далеко од очите на јавноста. За оваа средба кај нас нема некои посебни коментари денеска, но во Грција тамошниот лидер на опозицијата Мицотакис упати жестоки критики кон владата на Ципрас дека води тајна дипломатија. При тоа Мицотакис ги повтори и своите позиции околу спорот, кој вели дека систите уште од самитот на НАТО во 2008 година, тие практично се на иста линија и со владините позиции. Да ги видиме кратко изјавите, а веднаш по тоа продолжуваме со разговорот со професорот Тони Десковски. Нашата позиција е едно име, ерга омнес, што ќе се користи за сите, а нашите соседи ќе го користат во внатрешноста, односно ќе постои промена на уставното име за да можеме да се најдеме во полето за решение. Кога разговараме за Букурешт, многу пати имам кажано и сакам да ви повторам, да запомните три работи. Не е само името, името е едно од трите работи. Второ, употребата на името. Она што го нарекуваме ерга омнес, односно употребата да биде за сите, а не да се однесува само на нашите билатерални односи, туку да се однесува на односите на таа држава со сите други држави и меѓународни организации. И трето, секако нешто што многу не засега, а тоа е прашањето за ирредантизмот и неприфатливите барања пренесени на географските карти, со споменици, имиња и обиди за злоупотреба на нашата историја и историското наследство на Македонија. Како што кажав, гостин во вестите, универзитетскиот професор Тони Десковски, кој беше и застапник на Македонија пред судот во Хаг. Професоре, благодарам што ја прифатите нашата понуда. Дали гледате подготвеност за компромис ке двете влади или за да има решение ќе мора да ги прифатиме сите овие барања од Грција? Денеска ги слушнаме повторно, тоа е име за севкупна употреба и откажување од така наречениот иредентизам, мислат пред се на откажување од историското наследство од античка Македонија. Најнапред нужно е да се идентификува во која фаза се преговорите меѓу Република Македонија и Грција. После иницијалната фаза од јуни месец, тие влегуваат во една зрела фаза и при тоа треба да се има предвид временската рамка. Временската рамка е самитот на НАТО во Брисел, кој што ќе биде на почетокот на јули и на кој што ќе биде направен рекапитулар, односно тоа е моментот кога се очекува да биде донесена одлуката за прием на Република Македонија во НАТО. Е сега она што нам ни се случува во изминативе 3-4 недели, може би месец дена, е една жестока пропагандна обработка пред се од страна на Грција, незината дипломатија и грчките медиуми, со една цел да се создаде впечаток кај македонската јавност дека договор е постигнат и дека сега се во фаза некои
последни финализирања на ситните детали. Например, ќе наведам дека на 15. декември еден грчки портал изјави дека Република Македонија понудила име Нова Македонија, односно Република Нова Македонија, што е по мене апсолутно невистинито. Значи, целта на грчката дипломатија е да ја скрие временската рамка, тоа е јули месец, бидејќи тоа е моментот кога треба да се реализира покрај македонскиот и западниот суштински интерес, американскиот интерес, а тоа е за интегрирање на Република Македонија во НАТО како дел од еден поширок процес на стабилизација на Балканот и процес во кој што централна улога ќе има вршењето на притисок врз Србија да се приклони кон Западната алијанса и на тој начин да Србија се одрекне од собствениот иредентизам. Гледате ли сигнали од Грција дека е подготвена да попушти од нивните црвени линии? Самите кажавте во најавата дека лидерот на опозицијата афирмираше обстојување на црвените линии, односно на националниот консензус кој што е кај нив постигнат 2007 година. А морам да кажам дека и владата на Грција во изминативе недела дена јасно манифестираше дека стои зад тој консензус. Практично, тоа ги прави преговорите невозможни, бидејќи повторно се враќаме на понудата од Букурешт, а тоа е преименување на државата во Република Северна Македонија или Република Горна Македонија или Република Нова Македонија, што е суштинско преименување и кое што за нас многу неповолно ги отвара сите идентитетски компоненти, идентитетски прашања и практично ги го невозможува постигнувањето на договор. А клучната цел која што Грција сака да ја постигне не е спрема нас, туку е спрема западните сојузници, а тоа е да создаде впечаток, значи перцепција, дека тие направиле максимален напор за да се реши спорот за името, но ете, македонската страна е таа која што ги одбила нивните наводно разумни предлози. Од друга страна, Грција прави максимален напор и морам да признаам дека успева. Нашата дипломатија тука е прилично трома, неуспешна и инертна, а тоа е да ја скрие пресудата на Меѓународниот суд на правдата и, како што самите напоменавте, упорно да афирмира одстранување на некаков иредентизам од наша страна во услови кога со пресуда на Меѓународниот суд на правдата е јасно утврдено дека на наша страна, на страната на Република Македонија, нема поведение кое што би можело да се подведе под иредентизам. Тие бара да се откажеме од наследството на античката историја, бара да се откажеме дека сме наследници од Александар Македонски и премиерот во едно од своите изјави рече дека е подготвен тоа да го направи, ако тоа е барањето. Напротив, Грција, можете слободно да проверите на веб страната на нивното Министерство за надворешни работи, ден денеска, вчера, пред 10 години, тврдеше и се уште тврди дека иредентистичката политика на Република Македонија е манифестирана во серија од повреди на времената спогодба. Повреди од наша страна. Истите тие повреди беа предмет на разгледување на Меѓународниот суд на правдата и тој најде дека грчките тврдења се неосновани, односно невистинити, или ако сакате кажете лажни, како сакате наречете ги, меѓутоа, ако немате форми на иредентистичко поведение, вие не може да имате иредентистичко поведение. А ова со античкото историско наследство, мислам дека нашата влада прави добар потек и тука е некој чекор кој што би можел да биде направен, ама тоа е на периферијата на проблемот. А тоа е раскинување на секаков обид или прекинување на секаков обид да се поврзе идентитетот на македонската нација создадена во 19. и 20. век, кристализирана преку одлуките на Асном, со античка Македонија. Нашиот идентитет, така како што нашите предци, основоположниците на македонската држава во Асном, го поставија е словенски идентитет. 19. и 20. век е битка на македонскиот народ да се ослободи од прангите на грчката црква и да го идентификува својот словенски идентитет.
Многу голема грешка беше во минатите години обидот таквиот идентитет да се преформулира и да се закачи за античка Македонија. Може ќе помогне тоа, професоре. Тоа олеснува. Велите дека него решава за нас проблем. Се неприфатлив ниту горна, ниту северна, ниту нова. Зошто? Дали е тоа поради националната гордост или навистина тоа може да го загрози идентитетот? Основната идентитетска компонента е името. Мене не можете да ми го смените името во Горан од Тони и јас да останам со истиот идентитет. Да, ја и понатаму ќе видам маш, ќе имам 46 години, ама ќе видам некој друг, ќе видам Горан, а не Тони. Од тука, обидите или жонглирањата со некакво преименување на државата, при што ќе се задржи терминот Македонија, ама ќе му се даде некоја додавка, се всушност тоа. Обид за преименување, а потоа се отвара целиот идентитетски пакет, кој што не води до суштината на проблемот, а тоа е дека Грција не може да ја прифати македонската нација како таква. Ќе ве подсетам, денеска, повторно, во истиот документ, кој што е официјален документ на Грчкото Министерство за надворешни работи, и кој што е одразува официјалната позиција на Грција, стои дека срцевината на проблемот за името е всушност вештачката и лажна македонска нација создадена од Тито во текот на Втората светска војна. Замислете сега, ние преговараме од позиција на вештачка и лажна македонска нација создадена од Тито. Од тука произлегува вистинската намера, а тоа е да се држи отворено прашањето за името, да не се дојде до решение, Република Македонија да се држи надвор од НАТО, што решава некои други безбедносни потреби на Грција, а тоа е да го олабави притисокот врз Србија, за Србија да се приклони кон Западната алијанса. Само ќе подсетам, спорот за името беше измислен од владата на Мицотакис и неговиот министер за надворешни работи. Не од друга причина, туку како форма за притисок врз нашата држава да не излезе од Федерацијата на скратена Југославија на Слободан Милошевич. Практично, тие се обидуваа за Слободан Милошевич да го задржат неговиот плен или делот од територијата. Ако можам да заклучам, не сте професор оптимист дека ќе се реши спорот? А решавањето на спорот за името е приоритет кој што го наметнува грчката влада, со цел да спречи влез на Република Македонија во НАТО. Добро, и да решиме ние за да влеземе, зашто со пресудата не успеавме да влеземе. Напротив, НАТО ни бара решение. Напротив. Приоритетот на Република Македонија е влез во НАТО. Ние отворено манифестиравме несогласување со суштинско преименување во 2008 година. Тој процес одеше, поведовме постапка пред Меѓународниот суд на правдата и докажавме дека Грција всушност го крши договорот за добрососедство. Да, но НАТО не упатува на решение, не ја признава таа пресуда, професоре, не ни заврши работа. Пресудата не се однесува на НАТО. Пресудата има една централна функција, да манифестира кој е создавачот на проблемот и кој ги нарушува добрососедските односи меѓу Македонија и Грција, а кој е жртвата. И по таа пресуда, идентификувано е дека прекршителот на добрососедските односи е Република односно е Грција, а жртвата е Република Македонија. Меѓутоа, за жал, нашата дипломатија е 6 години не сака во ниту еден момент да декларира дека немаме иредентистички аспирации кон Грција, не сака во ниту еден момент да се представи како жртва на Грција, а уште помалку пак да потенцира дека договорот за добрососедски односи е времената спогодба од 95-та година. Значи, не може да биде причина за непостоење на добрососедски односи тој спрема кого се крши договорот за добрососедски односи. Професор, ви благодарам многу што бевте дел од мест. Благодарам и на вас. Ете тајна, тоа беше професорот Тони Досковски. Повели. Ти благодарам, Гоце Михајловски, во разговор за ставовите за спорот за името со професорот Десковски. Ви благодарам. Жалбите одбиени. Чавков, Јовановски, Дурловски и Илиевски остануваат во притвор.
Поделени се ставовите во јавноста околу законот за јазиците, кој вчера беше изгласан во собранието со 69 гласа за. За сега е неизвестно дали председателот Иванов ќе го потпише, иако за време на новогодишното обраќање оцени дека тој е противуставен и репресивен, како и дека го загрозува унитарниот карактер на државата. Од вчера почна да тече седумдневниот законски рок во кој председателот Иванов треба да го потпише указот за законот за употреба на јазиците. Од председателскиот кабинет за Канал 5 потврдија дека уште вчера законот бил доставен кај нив и дека председателот ќе донесе одлука во законски утврдениот рок. Новогодишното обраќање на Иванов во поглед на ова прашање ја отвара можноста председателот да не го потпише указот на што има право според уставот и деловникот, а водејќи се од неговите ставови дека законот е противуставен и претставува закана за унитарниот карактер на државата. На иста линија и дел од уставните експерти. Се окружува идејата зашто таму кај што се говори албански јазик, таму веќе се создаваат и можности за сложена држава. Сега дали ќе биде федерација, конфедерација и што знам како на одредени делови или некоја си автономија на одредени делови и така натаму на во Република Македонија. Процес кој што веќе практично е некаде и отпочнат, уште со законот за територијалната подоба, а сега веќе е потребно и тој полека да се заокружува со други елементи, меѓу кои и овој закон за употреба на јазиците е еден од битните елементи во таа смисла. Што тук избраниот уставен судија Осман Кадриу вели, законот е во рамките на уставот, зашто него изедначува албанскиот со македонскиот јазик. Овој закон е во духот на уставот, уставните норми, затоа што ве молам прашањето на јазикот е уставна материја и се гарантира со устав. Таката со закон со што сега се носи, ве молам само се предвидува техника и се предвидува како да се оствари правото на јазикот, правото на албанскиот јазик да се применува како службен јазик во државата. Парламентарното мнозинство очекува председателот да го потпише указот. Во спротивно, по повторното разгледување во собранието, пратениците би го изгласале со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници, пошто председателот е должен да го потпише указот. Денес демонстриравме мнозинство од 69 пратеници, кое што сметам јас дека во повторено гласање дури ќе стане уште посилно, и тоа мислам дека веќе се увиде уште денеска, така да тоа што господинот Иванов ќе го реши, всушност ќе биде само негов еден административен став. Јас се надевам дека господинот Иванов ќе се надмине себе си и нема да си дозволи собранието всушност да ги надмине неговите овластувања и да го изгласа по втор пат законот за употребата на езисте. Од СДСМ денеска брифираа дека делови од законот се испратени на мислење до Венецијанската комисија за банкнотите и за униформите во армијата. Инаку законот предвидува двојазичност на униформите на државните службеници во Скопје и во другите градови каде албанците се присутни со над 20% од населението. Книжните и кованите пари, како и поштенските марки, ќе содржат символи што го претставуваат културното наследство на греганите, што го зборуваат македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, и јазикот што го зборуваат најмалку 20% од греганите и неговото писмо во случајот албанците. За законот за јазиците ги прашавме и граѓаните, еве што изјавија во анкетата на Канал 5. Јас мислам дека не е во ред. Значи, се знае нација и јазик треба да се водат заедно. Да. Треба македонски да се зборува. Така да. Тоа е тоа. Јас не сум за. Кажете ли? Не сум за. Тоа е тоа. Што? Поради што? Затоа што мислам дека ние живееме во Македонија и треба се зборува македонски јазик. Веќе вториот јазик, за мене вториот јазик може да би било кој јазик. Па супер. Беше одамна тоа, требаше да се... Не ми се допаѓа, читав денеска, па заради национализмот што ќе се роди сега и кај албанците. Пошто читав денеска на Facebook како некој горд албанец легол во банка и почна да зборува на албански на службеничката на жалта што е македонка, и таа кога му рекла не знам албански, тој рекол е мораш да научиш ако секаш да останеш во работа во Чаир. Добар е. Сите имаат своји права. Јас сум ром, сакам да кажам дека е нормално тоа, секој си бара своје право. Ова ме доумива, веќе стварно треба да се прекинат со овие актуелни емисии.
народот се пали самиот од самите разговорот, самите јас сум рекла вака, вие така и одма контра идеме, знаеш, револт се ствара меѓу луѓето, друго не. А иначе све е оке. Па добро, во некој така војаџисно во Република Македонија. Тоа е добро. Тоа требаше одамна да биде, ама сега. Но вела дека не, законот не носи двојазичност. Па сега ќе гледаме што ќе се направи. Вие сметате дека треба да има двојазичност? Да, треба. Мислите дека законот кон тоа оди? Законот треба да оди кон тоа. Сега треба да се носи. Ако сакаме во НАТО, во Европска унија, треба да се носи. Добар е. Добар е јазик, секој јазик, да знаеш, не добро. Зошто да не? Јас македонски ми јајче јазик. Мајчин, ја не ме знам, албански ми е добро. Кај да влезам, ќе прашам, ќе ми одговори. Пратениците на ВМРО-ДПМН вчера не присуствуваа на седницата, но денеска повторија дека законот е противуставен. Овој закон е во спротивност со аманманот 5 од Уставот на Република Македонија. Со овој закон се врши фаворизирање на само една етничка заедница, албанската, додека од друга страна сите други се маргинализираат. Можноста судските, управните, извршните, предистражните, истражните, кривичните, прекршочните, парничните, вонпарничните, за извршување на санкции и другите постапки да се водат на еден од двата јазици ја релативизира официјалноста на македонскиот јазик. Дополнително невозможно е закон кој се носи со абсолютно мнозинство да се усогласува со одредби во закони кои се носат со двотретинско мнозинство. Освен фискална и потврда дека платиле со платежната картичка, дали пратениците ќе гласат за кратење на патните трошоци? Скопска апелација денеска ги отфрли сите жалби за притворите за 27 април. Апелациониот суд одлучи 11 осумничени за кои се разгледуваа жалбите да останат во притвор. Иако Вишото јавно обвинителство за актерот Владо Ивановски побара да му биде укинат притворот, сепак апелационите суди одлучија тој да остане во истражниот затвор во Шутка. Покрај Ивановски, во притвор остануваат и екс-министерот Митко Чавков, вработениот во Агенцијата за разузнавање Мунир Пепик, оперскиот пејач Игор Дурловски, Богдан Илиевски, началникот Душко Лазаров, Оливер Радулов, Митко Пешов и Илија Славевски. На одлуките на Скопска апелација реагираше опозицијата. За ВМРО-ДПМН отфрлањето на жалбите е правно неиздржано. Од партијата пишуваат дека судот е соучесник на уништувањето на правната држава. Во меѓувреме во апелација се пристигнати 20 жалби од осумничените. Попладнево на јавна седница се разгледуваше и жалбата на пратеникот Сашо Василевски, кој не сакал да присуствува на јавната седница. Неговиот адвокат Александар Новаковски побара да му се укине притворот за да се врати во парламентот. Потенцираше дека Василевски немал намера да бега. Тој од Бугарија се вратил во Македонија, откако дознал дека за него имало отворено истражна постапка, рече адвокатот Новаковски. Наспроти ова, Вишото јавно обвинителство побара жалбата на Василевски да биде одбиена и Василевски да остане во истражниот затвор во Шутка. Обвинителот пред судиите рече дека има реална опасност тој да се даде во бегство и дека ќе влие врз сведоците. И додека течат жалбените постапки, полицијата го апси Младен Додевски, еден од осумничените кој се бараше и со меѓународна потерница. Според полициски извори на Канал 5, Додевски бил уапсен во Скопскиот градски парк. Обвинителството ќе истрашува дали депонијата Дрисла загадува. ВМРО-ДПМН на вечерашниот централен комитет ќе го избира новиот состав на извршниот комитет, во кој се поизвестно е дека нема да се најдат поголемиот дел од досегашните партиски кадри. Пред партиското седиште е Ѓорги Томич. Ѓорги, почна ли седницата на централниот комитет? Така, Тања, за 18 часот беше закажен на централниот комитет. До сега пристигнува членовите на ВМРО-ДПМН. Она што е известно е дека доктори, професори, правници, економисти се новиот профил на луѓе кои што ќе се најдат на списокот на председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски како предлог за нови членови на извршниот комитет. Партиски избори за Канал 5 брифираа дека речиси 80% од оваа листа се имиња кои што досега не биле актуелни на актуелни позиции во раководството на партијата. Станува збор за приврзаници, односно луѓе кои што доаѓаат од другите градови од натрешноста на Македонија, но секако ќе има и луѓе кои што се од Скопје, од базата на оваа политичка партија.
Оно што брифираат за Канал 5 е дека речиси 80% секако ќе дадат простор за да партиципираат луѓе кои што ќе добијат нова можност да покажат и да дадат нова енергија на оваа политичка партија. Денеска пред да се одржи централниот комитет на партијата, имаше реакција од челните луѓе на ВМРО-ДПМН, односно оние кои што беа против да се одржи вонредниот конгрес на партијата. Илија Димовски за Канал 5 вели дека воопшто не бил консултиран и то бил повикан денеска да партиципира, да учествува на Централниот комитет, како и другите сопартици кои секако беа подписници на писмото за да се одржи, за не се одржи вонредниот конгрес на партијата. Од политичката партија ВМРО-ДПМН на пресконференција денеска на прашањето дали постои раздор меѓу сопартиците, тие демантираа, велат дека постои кохезивност и дека заедно носат одлуки, не сака да откриваат имиња. Предлагам тука да видиме пресконференцијата. Не можам да ви одговорам предвремено. Знаете дека председателот на партијата го предлага извршниот комитет. Извршниот комитет е гласан од страна на Централниот комитет. Вечерва ќе заседава Централниот комитет, ќе биде донесена таа одлука и сигурно дека ќе биде транспарентно јавно објавено. Мислам дека веднаш по Централниот ќе ми соопштени. Да, како што кажа и Костовски, веднаш по централниот се очекува да има изјава од председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, да и дел од членовите кои што ќе се најдат на извршниот комитет на оваа политичка партија. Статусот кажува дека на состанокот на централниот комитет денеска вечерва се доставува списокот на председателот Мицковски до челните луѓе на партијата за да гласаат за новиот избор на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Повеќе информации најавуваме за вестите во 22 часот. Ти благодарам, Ѓорги Томич, за Централниот комитет, кој што се очекува да почне во ВМРО-ДПМН. Ти благодарам, Ѓорги. Новата еврообврзница од пола милиарда евра ќе се троши за покривање на буџетскиот дефицит, а не за споменици и за жални врби, изјави денеска министерот Тевдовски. Македонија ја издаде шестата еврообврзница од половина милиарда евра, со рок на достасување од 7 години и каматна стапка од 2,75%. Еврообврзницата се издава за враќањето на домашни долгови, за подобрување на ликвидноста на пазарот, со цел да се ослободат повеќе пари во стопанството преку кредити, што ќе значи и поголем поттик, реализација на најавените инвестиции и позитивен економски раст, вели ресорниот министер. Со оваа еврообврзница нема да се користи за непродуктивно трошење на пари, како што беше во минатото. Тоа за споменици, жални врби, за и останати непродуктивни трошења, градење на фасади. Напротив, ние предвидуваме, за жал, и да враќаме делот на таложени обврски дури за такви намени. Ние, со тоа што излеговме на меѓународниот пазар, сакавме да оставиме делот слободни средства кај банките, кај финансиските домашни институции, кои што во 2018 многу повеќе ќе бидат употребени за финансирање на предпријатијата, за економијата повеќе да се движи. Со ова Македонија за прв пат изврши предвремен откуп на постоечка еврообврзница. Платена е една третина од еврообврзницата од 270 милиони евра, издадена во 2015-та, која достасува во декември 2020-та со каматна стапка од 4,8%. Покрај каматните заштеди се намалува долгот кој достасува во 2020-та и се намалува ризикот од рефинансирање. Долгот ние макроекономистите обичаеме да речиме дека може да се движи некаде, може би меѓу 55 и 60% од бруто домашниот производ на земјата и тој би бил благопријатен доколку се користи за развојни капитални инвестиции, а не за непродуктивни, нерационални инвестиции. Значи, многу ќе биде важно колка дел од овие нови 500 милиони евра ќе одат за реализација на тие капитални инвестиции. Сметате ли дека полно ќе се одрази задолжувањето врз македонската економија? Повторно ќе речам, се зависи од тоа како ќе се употребат парите. Ако биде нерационално трошењето, тоа што ќе биде контрапродуктивно. Ако биде рационално, со создавање нова додадена вредност во земјата, тогаш би можеле да очекуваме позитивни ефекти. Ниската камата е постигната како одраз на високата доверба кај меѓународните инвеститори за перспективите на државава. Македонија претходно издаде 5 еврообврзници во вкупна вредност од 1,5 милиарда евра. Половина милиарда беа камати. Годинава доспеват обврски од вкупно 370 милиони евра, 200 милиони на домашниот и 170 милиони евра на странскиот пазар. Основното јавно обвинителство отвори истрага за депонијата Дрисла по допрен глас. Ке се истражува имало ли пропусти при согорувањето на медицинскиот отпад?
Основното јавно обвинителство ќе ја проверува работата на Дрисла. Обвинителството по стапката ја отворило по допрен глас. Оттаму за Канал 5 потврдија дека постојат основи за сторено кривично дело, загадување на животната средина и природата по член 218 од Кривичниот законик. Во членот стои дека тој што нема да се придружува кон прописите за заштита на животната средина и со тоа предизвикува опасност по здравјето на луѓето, ќе биде казнет со затвор од 4 до 10 години. За службено или одговорно лице, казната изнесува најмалку 5 години. Во насока на целосно утврдување на фактите, обвинителството испратило барање до Министерството за животна средина, бараат податоци за досегашните извршени контроли за работењето на депонијата. Дрисла во 2012 година требало да добие нова печка за согорување на медицинскиот отпад која ќе ги исполнува еколошките стандарди, но од непознати причини тоа не се случило, соопшти градоначалникот на град Скопје Петр Шилегов. Индикативно е зошто тоа досега не е направено, имајќи во предвид дека градот се јавил како гарант за набавка на нова печка во 2012 година со давање на меница во висина од 700.000 евра. Зошто од 2012 до 2018 тоа не е направено, ќе видиме во некои други постапки веројатно. Набавката за нова печка е во тек. За следниот месец е предвидена инсталација на нов воден филтер на постоечката печка со цел намалување на токсичните материи кои излегуваат од согорувањето на медицинскиот отпад. Комисијата за одбрана денеска даде виза за 4 реформски закони за измените на Законот за внатрешни работи, за измените на Законот за класифицирани информации, за Оперативно-техничката агенција и предлог Законот за следење на комуникации. Дел од експертите деновиве го критикуваа Законот и за работата на новата агенција. Меѓусебно ќе се контролираат Оперативно-техничката агенција и органот кој што бара следењето на комуникација. Тоа исклучиво ќе се прави врз основа на наредба издадена од надлежниот суд. Таа наредба со барањето се доставува до Оперативно-техничката агенција. Оперативно-техничката агенција дава пристап до телеком операторот. Меѓутоа, Оперативно-техничката агенција не може во никој случај да ја следи содржината на разговорот во таа комуникација. Изборот на директорот и заменикот треба да го врши Собранието на Република Македонија преку Комисијата за избори и именување овде во Собранието на Република Македонија. На тој начин да ги избереме стручните луѓе кои што ги исполнуваат критериумите, а тоа се високи критериуми, кои што мора да бидат задоволени за да имаме директор и заменик, и на тој начин да се гарантира дека ова би била мала, ефикасна, експертска агенција која што ќе учествува во целиот тој систем на следење на комуникација. По критиките во јавноста дека пратениците земаат големи износи на средства за патни трошоци, иницијатива во собранието ќе поднесе пратеничката група на СДСМ. Ќе гласаат ли пратениците за помалку пари за себе? Ќе останат ли народните избраници со попразни џебови? Парите за патните трошоци двојноти се намалуваат. Наместо 30% и како досега, пратениците да земаат 15% од цената на литар гориво по изминат километар. СДСМ и коалицијата до председателот на собранието Џафери поднесе иницијатива со која бараат да отвори дебата меѓу пратеничките групи за трошоците за престој и превоз на пратениците кои патуваат со собствено возило. До собранието доставија и два закони: Закон за пратеници и Закон за плати за избрани и именувани функционери. Целта е да се намали злоупотребата. Во однос на отстранувањето на можностите за злоупотреби при исплата на патните трошоци, предлагаме на платата да се врши само врз основа на фискални сметки за платена патарина, кои што се платени исклучиво со кредитна или со дебитна картичка, која е во собственост на пратеникот. Односно, преку така наречените слипови, нели потврда за извршена трансакција со кредитна или дебитна картичка, ќе се докажува, односно тие ќе бидат доказ дека пратеникот лично ја платил патарината. Според Тунтев, една таква иницијатива до Џафери била доставена на 1. декември, но до денеска немало одговор ниту од него, ниту од друга пратеничка група. Тунтев ја остава отворена можноста во законот да интервенира и опозицијата, се со цел да се дојде до заедничко прифатливо решение.
На Катлановско блаце денеска со полагање на цвеќе на споменобележието беше одбележана 10 годишнината од хеликоптерската несреќа во која загинаа 11 припадници на воздухопловната бригада на Арама. Со полагање на свежо цвеќе на спомено обележјето кај Катлановско блаце и во кампот Бутмир во Сараево се одбележа 10 годишнината од хеликоптерската несреќа во која трагично загина 11 припадници на воздухопловната бригада на Арама. Таткото на загинатиот пилот Бране Спасовски истакна дека семејствата се борат да ја дознаат вистината, затоа што, како што рече, има виновници. 10 години завршија, никој нема кривац, а иако знаемо дека има, али од тоа никој не смее ни да трага. Пошто ја сам отворија све, врата све капије на кабинети, едино на Господа не сам отворија и не сам добија одговор. Мировниците кои се враќаа во својата татковина по 6-месечната мисија во Алтеа на 12. јануари 2008 година, околу 9 часот и 30 минути, полетаа со хеликоптерот Ми-17 од Босна и Херцеговина. Требаше да слетаат на воениот дел од Скопскиот аеродром, а последниот контакт со контролната кула леталото го направило на 6 милји од целта. Случајот во јавното обвинителство е затворен во 2011 година со образложение дека не се утврдени елементи на сторено кривично дело. Од Министерството за одбрана денеска најавија дека предметот ќе биде доставен до новиот државен јавен обвинител за да утврди дали постојат елементи за покренување на нова истражна постапка. Законот за поддршка на домашната музичка продукција е во фаза на укинување, најави денеска од Битола министерот за култура Роберт Алагиозовски. Законот за поддршка на домашната музичка продукција е во фаза на укинување, бидејќи воопшто не ги постигна декларираните ефекти, не придонесе за зголемување на квалитетот и развојот на музичката индустрија, ниту за поголема присутност на домашните автори во медиумите. Ова денеска во Битола го соопшти министерот за култура Роберт Алагиозовски, кој рече дека законот бил штетен, постојано создавал долгови и бил спроведуван на несоодветен начин и со неправилности. Тој се претвори во алатка за клиентелизам и за купување послужност на музичките уметници. Поради тоа повторувам дека овој закон е во фаза на укинување, ние ќе ги поништиме донесените одлуки и нема да создаваме понатаму товар на буџетот во однос на сите граѓани. Алагиозовски истакна дека по добивањето на одлуките на Македонската радиотелевизија по објавен конкурс поред овој закон, Министерството уште денеска упатило инспекцијски надзор, кој констатирал длабоко пробивање на роковите за носење на овие одлуки, поради што тие ќе треба да бидат поништени. Од страна на инспекцијскиот надзор, раководството на Македонската радиотелевизија беше предупредено дека се соочува со кривична одговорност поради овие незаконски донесени одлуки, со кои се создава штета по буџетот и кои представуваат злоупотреба и несовесно работење на службата. Исто така, раководството на Македонската радиотелевизија беше предупредено дека склучувањето на договори со авторите по овие одлуки ќе предизвикува дополнително кршење на законот и нови основи за кривична одговорност. Министерството за култура започнало да врши ретроактивна детална проверка на претходни конкурси за кои имало индиции за неправилности. Сметките за вода со нова давачка од февруари. Скопјани ќе плакеат дополнителна тарифа за прочистување, што е надоместок од 2 денари, но тоа нема да ја поскапи сметката за вода, велат од водовод. Од февруари нова давачка на сметките за вода. Скопјани ќе плаќаат дополнителна тарифа од 2 денари за пречистителните станици во Сара и Волково, но тоа нема да влијае на зголемувањето на сметката за вода. Цената на водата ќе падне, па така новата давачка нема да ја поскапи сметката, велат од водовод. Граѓаните не знаат за новата давачка. Не ви знам. Не сум информиран. А знаете ли што се има на сметката за вода? Што се плаќа? Не, обично знам дека има дибретарина, има вода колку е потрошена и тоа е тоа. Ја колку што знам. Може да не сум добро информиран. Запознаени сте со тоа? Не сум, немам информација. Вие запознаени сте со тоа дека ќе се плаќа нова тарифа? Тоа е тоа. Сакале никиле. Запознаен, мораш да си ги платиш сметките, така?
Водовод ги послуша регулаторите кои сега ја креираат цената на водата и го прифати минималниот опсек кој го одредија, на потеке град Скопје. Дали ќе ја прифати ќе одлучува на седница на 23 јануари. Доколку Советот не го прифати минималниот опсек, во игра е друга опција, за максимален, со кој сметката за вода би се зголемила за околу 5 денари. Не стивнуваат жестоките осуди на вулгарниот говор на Доналд Трамп, кој според американските медиуми изјавил дека мигрантите кои доаѓаат во САД се од ѓубре држави. Обединетите нации соопштија дека неговиот став е во најмала рака расистички. Ако се потврди неговата изјава, во најмала рака е шокантна и срамна, оцени во Женева портпаролот на Високиот комесаријат на Обединетите нации за човекови права Руперт Колвил. И Африканската унија соопшти дека е вознемирена. Имајќи ја предвид историската реалност колку африканци пристигнале во САД како робови. Таа изјава е во спротивност со прифатеното однесување и пракса оценија од Африканската унија. Ги завршуваме вестите во 18, се гледаме во 22 часот. Пријатна вечер.